работи со хидротерапија, физиотерапија, плей терапија, се што му е потребно на овие деца што е потребно од, мислам, од оваа популација со умерена, а или тешка интервенција. Затоа се извинувам јас на колешката, да не го сфати ова како критика сега некоја, меѓутоа ме засегна дека иначе организационната способност е, овај, организационната поставеност не е на место. Организационно ние сме среди, што треба други работи да се следуваат. Господин Поповски, дали сакате да ни кажете само со третата ниво кои работи сега и кои работи кога беше во... Така, тоа знаење, ако знаете да ни кажете, да ни кажете твое мислење. Од тоа трето ниво што покажа подобри резултати, Да? Кои структури тоа работи? Кои не тоа? Трето ниво работеше. Трето ниво, Сега тоа, што се испитуваше тоа трето ниво, кој работи? Сега работи Камчева Марија. А пред, кога беше во второ ниво? Во второ ниво, Борче. Добро, хвала. А на некој начин, всушност, бев ментор на двете колешки, кои го повторувам само кои во, нели, како што и они сами нагласија. Би сакал да спомнам следново. Не станува збор во укажувањето на колешките, на организацијата на работа на установата во целина. Помошник директорот очигледно погрешно ја сфатил пораката. Станува збор за грешки кои што, а ја ќе, мислам, ќе укажам од каде дојдоа, станува збор за грешки во распоредувањето на децата од едно и напредувањето од едно во друго ниво. Е сега, дека е ова така, ќе кажам како дојдоа колешките до овие податоци. Студентите од Институтот за дефектологија, нормално, знаете, изготвуваат дипломски работи. Многу дипломски работи се правени во оваа установата во Заводот Топанско поле. Една дипломска работа која што се правеше некаде јануари месец на тема способност за познавање делови на телото и беа опфатени сите деца од прво до четврто ниво, ни ги даде истите резултати. Дека и таму се покажа дека децата од трето ниво се подобри од оние во четврто ниво, да не се навраќам сега кај прво и второ. Нормално дека очекувавме спротивно. И логика е од четврто ниво да покаже подобри резултати. Меѓутоа, дојдовме до обратни, мислам, добивме обратни резултати. Тоа ме заголица и мене лично и отидовме со колешките, ајде да видиме манипулативната спретност на рацете. Само трето и четврто ниво. Дојдоа до резултатите кои што ги презентираа. После нивното истражување направивме повторно преку дипломска работа истата тема, манипулативна спретност на рацете во истата установа, меѓутоа сега беа опфатени сите испитаници пак од прво до четврто ниво. Ги добивме истите резултати. Што значи дека низ три истражувања ние добивме резултати дека трето ниво е подобро од четврто ниво, а треба да биде обратно. И пак ќе речам, не сакам да се навратувам во второ и трето ниво. Од тука и пораката е, овај, колега Поповски, од студентите. Јас не коментирав, се извинувам, не коментирав јас за тоа, за манипулацијата што се правела со дека трето Ние не сакаме, дозволи ми, не сакаме да се впуштаме, а ако вие сакате, не е суштината на овој состанок. Не би сакале да се впуштаме, мислам, во коментари за организацијата на работа на установата. Оно тоа спомна, не тоа ме Се мисли на организацијата на работа во смисла на распоредувањето на децата од едно во друго ниво. Дали треба да биде така и дали и што треба да се направи за да биде подобрена ситуацијата. Во ред, благодарам. Резултати кои нам се нуде и кои евентуално имају као последицу некој тумачи лошу или бољу организација, то нема везе. Ако е лоша организација, то е значи лоша наша наука, лоша су наша сознања, лоши смо ми кон други ван нас. А онда истраживања показују и како даље да усовршавамо и организацију рада. Тако треба сфатити. Ова на изглед резултате које добијамо, да би висши ниво требало да покаже боље. А ми не добијамо. У поновљеном истраживању опет имамо исту ситуацију. Ми морамо мало да се вратимо на проблем развојне психологије, на проблем чињенице да се неке сегменти личности завршавају до одређеног нивоа. После тога, ми не можемо да пратимо повећање тог нивоа, јер се једноставно не догађа. И онда ћемо добити резултате да на млађи и старији имају исте резултате, а не ови старији који су искуснији. Једноставно, то се више не догађа. И с те стране морамо да анализом установимо докле досеже развој. Јер видимо, нису били статистички значајни. Ја сам тако разумео, без обзира на који начин је то дефинитивно заклјучено или што колегиница није ишла у само објашњење. А то се подразумева да смо ми стручни да то разумемо. Хвала. Чувај за после.